Со покачувањето на температурите и горещините кои превладуваат во изминатиот период се зголеми и работата на итната медицинска помош. Најчесто луѓето бараат помош поради колапс и висок крвен притисок, а поради притисокот зголемена е и појавата на мозочни удари. Невролошкото одделение во Кочани е преполно со болни со мозочни изливи, а секојдневно се препраќаат и за штипската неврологија, каде што четири до пет луѓе дневно се примаат на невролошката клиника во Штип. Лекарите од итна медицинска помош велат дека не е мала бројката и на лица, најголем број на деца, кои што имаат цревни вируси и апелираат на внимателност во исхраната и пиење повеќе течности. Лекарите предупредуваат, особено да внимаваат хронично болните и да не излегуваат на сонце од 11 до 18 часот, како превенција од топлотен удар, кој пак настанува нагло, без најава, паѓа крвниот притисок и колабрирање. При таква појава потребно е веднаш да се реагира и да се разлади телото, да се следи телесната температура и зависно од потребата да се реагира со разладување. Важно е да се надоместат течностите и минералите кои се изгубени. Топлотниот удар треба да се свати сериозно и лицето да се јави на лекар, а истиот, како и сонченицата, може да се спречи со постепено приспособување на климатските услови. На главата да се носи капа, а на телото лесна и светла облека.